си имам своето право на конституция, ги пратиме сигнал дека текот на минатата не да успеаме да поставиме и формална и фактична контрола на депонијата, сега добава да ги изследат изпитувањата кои што ги имаме. Та за на наредната седница, бидејќи ја навистина сметам дека 300 е богатство на град Скопје, кое што 5-9 години беше повеќрометени различни, да... Задолжени се една нова точка, предлог за додегување на еднократна парична помош, изгореа 6 куќи, од кои 3 целосно, 3 делно. Имаме повеќе пријавено за измена и допуна на предложени од немерен. Сега предлагам да се произнесеме по предложените дополни, поред 34.